Исламски екстремизам во врвот на владеачката СДСМ. Сопругот на висока функционерка на партијата бил екстрадиран од државата Израел затоа што се обидел да изврши терористички напад над неа. Се сеќавате на Мерсиха Смајловиќ, функционерката на СДСМ која даде една шокантна и контроверзна изјава во која во стилот на Хитлер побара од Министерката за труд и социјала себе си да се обележи со Давидова звезда. СДСМ до ден денес се нема оградено од оваа своја функционерка што представуваше мотив за редакцијата на Лидер да истражува повеќе околу неа. Дојдовме до фрапантни сознанија, а сега ви го прекажуваме првиот дел од нив. Јасмин Реджепи, сопругот на Мерсиха Смајловиќ, во 2010 година бил екстрадиран од државата Израел во Македонија затоа што бил на бродот Мави Мармара. Тоа беше голем скандал, кога овој брод влезе во израелските води и се обиде да изврши напад над Израел. Тој на бродот бил затекнат заедно со уште двајца македонски државјани и сите тројца заедно беа депортирани назад. Сопругот на оваа жена која сега сака да креира политики во Македонија, бил дел од луѓето кои ги нападнаа израелските војници. Имаше и повредени. За ова постојат и снимки. Ред, ред, ред на вата, ред на вата! Добриот, добриот! За нападот кој го извршил Јасмин Реджепи се наоѓа на црните листи на неколку западни земји. Но тоа не му пречеше на поранешниот премиер Зоран Заев, него да го ангажира во СДСМ, па дури како што дознаваме, тој е сега и вработен во еден инспекторат и е дел од државната администрација. Да биде иронијата уште поголема, ние сакаме да одиме кон Запад, а во Македонија на власт ќе доаѓаат вакви луѓе кои сакаат да обележуваат евреи и вршат терористички напади над суверени земји. Зошто СДСМ ангажира екстремисти? И дали тоа е начинот на кој оваа земја треба да се развива? Вие, почитувани гледачи на Лидер, одлучете сами.